Градоначалниците и функционерите на локално ниво се оние кои први треба да ги започнат иницијативите за борба против корупција. Ова е ставот на американскиот експерт кој работел со голем број влади ширум светот на прашања од областа на доброто владеење и антикорупцијата, а кој денеска беше присутен во Велес. Корупцијата не е возможно да се искорени, вели тој, но затоа е потребно да се работи за нејзино сведување на најниско ниво. First, I think it's important to emphasize Моето искуство, вообичаено службите на локално ниво кои што се најмногу подложни на корупција се полицијата, службата, даночната служба, односно службата за собирање на локални даноци и исто така службата за издавање на разни лиценци или дозволи. In South America, it's garbage collection. Јавната и транспарентна работа на општината е она што најмногу придонесува во процесот на антикорупцијата, вели градоначалникот Шадиев. Борбата против корупцијата, вели тој, се води од најниско ниво. Сепак, на намалувањето на корупцијата значително влијае и начинот на реализација на јавните набавки. Електронскиот систем не дозволува манипулација и склучување договори во четири очи, вели градоначалникот. Нашата борба против корупцијата се води од најниско ниво, од влезот во општина па до последниот документ кога ќе го добие некој наш сограѓанин. Во сегментот на транспарентноста самите сведоци дека и со слободниот пристап на информации ни се намалени бројот на барања за слободен пристап до информации, затоа што сѐ ни е ставено на веб страницата на општина Велес како се одвиваат процедурите. Токму во тој сегмент ние како општина го имаме тоа и презентирано и пред меѓународните фактори во Брисел, каде што се во одредена програма сѐ од службите наши е презентирано начинот на работењето на општина Велес токму во овој правец. Во општина Велес американскиот експерт денеска одржа предавање пред претставници од најразлични институции. Денешната работилница, сметаат локалните власти, значително ќе придонесе кон намерите да се добие увид во трендовите и практиките на планот на борбата против корупцијата.